Пинк ѕвездичката Мартија Станојковиќ денеска се дружеше со учениците од Општинското основно училиште Тоде Хаџитефов во Кавадарци, на нив им порача не за дрогата. Кажи им не на пороците на денешницата и избери го патот на успехот е пораката која денеска им беше пренесена на учениците од Основното општинско училиште Тоде Хаџитефов од Кавадарци, а им ја пренесе Советот за превенција од малолетничко престапништво и нивната специјална гостинка Пинк ѕвездичката Мартија Станојковиќ. Им препорачувам на сите, баш на сите, да се тргнат од лошите пороци и да одберат добар пат на кој следи музика, спорт и уметност и други позитивни активности кои ќе ве исполнуваат и кои ве прават среќни. Тргнете се од пушењето цигари, од алкохолот и од дрогата. Претседателот на Советот за превенција од малолетничко престапништво, инспектор за превенција Димитар Каракулев, истакна дека целта е младите да се оттргнат од сите пороци на денешницата и да ги слушнат примерите на своите врсници кои го избрале патот на успехот. Сега еве тука ни е присутна Мартија, која што ете во училиштето Тоде Хаџитефов претставува еден врв, еден крај на ова наше, значи, овогодишно предавање, трибина за борба против лошите пороци кај младите, бидејќи се наближува и крајот на учебната година. Ние како Општински совет за превенција ветуваме дека и во иднина, во интерес на нашите деца од Кавадарци, на нашите ученици, секогаш овие трибини ќе ги надополниме со нови содржини, поинтересни, и дека нашите деца не само од нас како претставници од државни институции, потоа совети од родители и од наставници, добро е да слушнат пораки од вакви нивни идоли и се надеваме дека тоа ќе го прифатат многу полесно и дека ќе останат настрана од лошите пороци. Уште еднаш голема благодарност до Мартија за нејзиното присуство овде во Кавадарци и пред се за нејзините родители Снежана и Ненад, кои што уште од прв момент на моето прво контактирање со нив, значи, се нафатија да бидат гости во Кавадарци, видоа дека се работи за позитивна кампања и се надевам дека ваквото позитивно искуство ќе го пренесат и во Куманово. Уште еднаш благодарност до нив. Директорот на училиштето Никола Нешковски истакна дека ваквите едукации за учениците се од големо значење и се надева дека учениците од училиштето ќе се трудат да го следат патот на Мартија и само така ќе станат успешни. Мартија е добредојдена кај нас и прифатена од сите ученици, ја очекуваа и тоа позитивно се одразува со самиот настан со малолетничко престапништво. Значи, токму ни беше достигнувањата на Марта, како треба младите да го следат патот, односно оние пороци што постојано ги демнат, да ги одбегнуваат и да гледаат едноставно во добри насоки се движа, да бидат добри ученици и секако пропратно да ги достигнуваат оние достигнувања, односно мали ѕвездички или после да прераснат во големи ѕвезди. Значи, во секој случај, овој настан, пропратен со Марта, има поголема содржина. Денеска со Мартија беа присутни и нејзините родители кои се благодарни на Советот за превенција од малолетничко престапништво Кавадарци што токму Мартија е таа која денеска им пренесе порака на учениците да ги избегнуваат пороците на денешницата и да го следат нејзиниот пример. Мартија е како секое друго дете со обврски на училиште. Можам да кажам дека е доста трудолюбива, послушна, ја сака музиката, си го сака семејството, но ги сака и другарите и другарките и нормално сака да има време и да се поигра со нив. Меѓутоа, сега во ова поскоро време малку и недостига тоа. Се надевам ќе си го надокнади подоцна. Од името на училиштето и од Советот на родители и благодариме на доаѓањето на Мартија и за продолжување на кампањата како против лошите пороци, алкохол, дрогата и цигарите. Уште еднаш се заблагодарувам и на родителите кои што и беа поддршка на Мартија за нејзиното доаѓање тука во Кавадарци, во Основното училиште Тоде Хаџитефов.